добро вечер во Топ Тема. Илјадници мигранти се обидуваат да излезат од Турција и да стигнат до Европската Унија откако турскиот председател Ердоган им ги отвори границите и ги насочи бегалците главно од Сирија кон европските држави. За сега најголем дел се запрени на турско-грчката граница. Но колкава е заканата за Македонија и дали може да се повтори огромната мигрантска криза од пред 5 години? На оваа тема вечерва во Топ Тема дебатираме со професорот Трпе Стојановски од Факултетот за безбедност. Добро вечер. Горан Павловски од Граничната полиција во Министерството за внатрешни работи. Јасмир Речепи од Невладината Легис и Благоја Марковски, воен аналитичар и поранешен професор за безбедност. Добро вечер и добре дојдовте во Топ Тема. Пред да почнеме со дебатата, да го видиме извештајот на Билјана Ставрова, што се случуваше денес, каква е ситуацијата на грчко-турската граница, но што ново порача турскиот председател Ердоган. Загина дете во превртен чамец во близина на Лесбос, прва жртва на неновата бегалска криза на грчко-турската граница. Како што соопштуваат од грчката крајбрежна стража, чамецот следен од турската крајбрежна стража го превртеле самите мигранти за да се спроведе спасувачка акција, нешто што е честа тактика по препорака на кримчарите. Во акцијата се спасени 46 луѓе. Две деца пренесени се во болница. Едното и покрај обидите на лекарите да го вратат во живот починало. Другото дете е хоспитализирано и е во животна опасност. Гасни бомби, бодликава жица, вооружена гранична полиција и мигранти на ничија земја. Ова е денешната слика на грчко-турската граница, која на секој начин се обидува да го запрене задржливиот бран бегалци на пат кон Европа. Откако Турција отвори својата граница со цел да направи притисок врз Европската Унија да ја помогне во решавање на војната во соседна Сирија. Many people, they say, it's to 72 hours we should go. That's the President Erdogan told that the gate is open to 72 hours. That means 3 days, since Saturday, Sunday, Friday, Saturday and Sunday, people then leave, many people leave. When me, I come, people have followed me, drop me inside the sides of water. They don't talk me go down the way. They took my money, take my things. Then they come here and told me that I should pass inside the water. Турскиот председател Ердоган изјави дека сега и ЕУ ке носи дел од товарот. Тој изрази надеж дека в четврток на состанокот со Путин ке биде договорено примирието во сирискиот регион Идлиб. Шананлардан, ибрет алмајанларин, бизи хала гözлем нокталарымыза салдырмакта техдид етмелери, акылларынын башларына гелмедиğine işaret ediyor. Шајет, бир ан önce Türkiye'nin belirlediği sınırların dışına çıkmazlarsa bir süre sonra omuzlarının üzerinde o başlar da kalmayacak. Обединетите нации го потврдија правото на Грција за примена на сила долж својата граница, но ги повика Турција и Грција да го почитуваат меѓународното човеково право и правата на бегалците. Грчкиот премиер Мицотакис доцна синоќа на Твитер соопшти дека Советот за национална безбедност донел одлука да се зголеми нивото до максимум на границата и дека нема да се примаат нови барања за азил следниот месец. Тој заедно со председателот на Европскиот Совет Шарл Мишел, председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен и председателот на Европскиот парламент Давид Сасоли утре ќе ја посети границата кај Еврос. Ќе биде тешко да се запре масивниот прилив на луѓе кои трнале на пат, пишува во извештајот на Фронтекс. Од текот на вчерашниот ден од 6 часот наутро до 18 попладне, грчките владини извори соопштуваат дека на грчко-турската граница биле регистрирани околу 5500 спречување на влез во Грција на нелегални мигранти, а 60 луѓе биле уапсени. Тековниот притисок врз надворешната граница на ЕУ е значително поопасен отколку во 2015-та, предупредува германски експерт. Никој не знае колку луѓе ја напуштиле Турција и се упателе кон грчката граница, а се заразени со новиот коронавирус. И никој не е во состојба да ја процени состојбата во центрите за бегалци.
Еве што се случува денес, тензиите се навистина големи. Господине Стојановски, колкава е опасноста да се повтори она што се случуваше пред 5 години? Овие слики како да се веќе видени не подсетуваат навистина на страшни работи? Фотографиите не подсетуваат на лошите моменти од пред 5 години. Станува збор за миграцијски бран, кој што во моментот од турска страна се говори за стотина илјади мигранти и бегалци кои што излегуваат од Турција. Макар што Ердоган во изјавата рече дека милион ке да, трнат на крај Европа. Грчките власти говорат за десетина илјади мигранти и тоа се става во рамките на деновите за викендот, што значи тој процес продолжува. Најавите што ги слушнавме сега од турскиот председател говорат за многу поголеми бранови. Во Турција има околу 3,5 до 4 милиони мигранти и бегалци кои што се згрижени известен период и со тоа Турција покажува дека е регионален и глобален фактор во однос на контролата на можните миграцијски бранови кои што би продолжиле во случајот преку Балканскиот пат кон европските земји. Од друга страна, загрижува она што се случува во Сирија, каде што новите воени судери, кои што говорат за испреплетени релации и интереси, всушност не оставаат без можност да проценуваме што ќе се случува следниот ден и како и како резултат на воените действија колкав број на нови бегалци ќе тргнат од таму. Така што опасноста е реална. Иако сите држави, тука пред се мислам на земјите од Европската Унија, кои што се на географски на надворешната граница од Европската Унија, се значајно подготвени, имаат техника, секако дека и човечкиот фактор е во прашање. Научените лекции од 2015 година во добар дел се вградени во механизмите за превенција и спречување на овие миграцијски бранови. Меѓутоа, од фотографиите што ги видовме и од снимките, ако тргнат стотици, десетици, стотици илјади мигранти, тогаш ќе бидеме сведоци на нови човечки трагедии и лоши судбини. Господине Марковски, која е целта на турскиот председател Ердоган? Тешко може да се прецизира баш точно која е целта со ова најново што се случува од страна на Турција и од, да така кажем, отворањето на вратите на бегалците да може на мигрантите да можат да се движат по поранешните маршрути, односно по патеките на оно што го нарекувавме во 2015 и 2016 година европска бегалска криза. Но очигледно има сериозни проблеми Турција со состојбите во Сирија од една страна и од друга страна голем е притисокот што се случува во Турција со овој, како што рече професор Трпевски, големиот број присутни сирици, негде околу 3,5, односно 3.700.000 во моментов, со тежнение уште 1.700.000 да се приклучат кон овој бегалски камп што се наоѓа во Турција од страна на другата на границата од страна на Сирија, предизвикан од настаните од крајот на јануари па се до денес во крвавата внатрешна војна во Сирија. И од тој аспект веројатно сака Ердоган да ја поттикне и Европската Унија и сите засегнати страни во овој судир што се случува во Сирија да се изнајде соодветно решение кое до сега не го изнајдува ниту Европската Унија, ниту соседните земји околу Сирија, нити пак оние кои беа вклучени во војниот конфликт во Сирија, пред се тука мислам на Соединените Американски држави, на Руската Федерација, на Турција, па и околните соседни земји, пред се на Иран, кој исто така дава поддршка на определени структури. И е вклучен во оваа војна. Внатре во овај. Е сега, ако гледаме од аспект на тоа, зошто тоа не се направи досега, туку баш сега се случува во овој момент,
веројатно се два аспекти на проценки на Ердоган. Првиот е тешкотиите со кои се соочува Турција по нападот на сириските вооружени сили, или како ги нарекуваат режимските вооружени сили врз турската војска, која во последните неколку месеци создаваше една зона и коридор, безбедносен коридор, по кој би се враќале дел од бегалците од Сирија кои се наоѓаат на територијата на Република Турција. И имаше еден упреден резултат, затоа што 365.000 од овие 3 милиони 700 веќе се вратија во Сирија. Да, но сега били нов милион може би да дојде од провинцијата. Но сега се создаде еден нов проблем со нападот на сирийските вооружени структури во северозападниот дел на Сирија, каде што фактички провинцијата Идлиб беше таа каде што се случува сите овие борбени дејства и каде што, за жал, Турција изгуби 33 војници во еден ден и 32 беа тешко ранети. И од тој аспект Турција, немајќи други веројатно можности, ја искористи оваа прилика да побара посебно внимание да се посвети на проблемот на Сирија. До сегашните индивидуални, би рекол, изнаоѓање на решенија не вродија на плод. Тука Турција бара вклучување на Обединетите нации, на една поширока структура за разрешување на овој проблем, а не треба да се има, не треба да се заборави и фактот дека може би во овој момент, зошто Турција ги отвара вратите за мигрантите, е и големиот проблем со, или глобалниот светскиот проблем со вирусот кој се појави во Кина и се шири. Како мислите дека е поврзано? Едноставно, проблемот со создавање на нов бегалски бран предизвикува сериозни последици и за териториите низ кои тие можат да се движат и за териториите каде е нивна крајна цел. Како неконтролирани? Не само неконтролирани, туку и здравствени причини причинуваат ваквите бегалски бранови од аспект на тоа што се во одредена територија доаѓаат луѓе од сосема друга територија со други здравствени специфични проблеми и сега вклучувајќи го проблемот и со овој вирус, значи тука состојбите во земјите каде што тие ќе транзитираат или каде што сакаат да и целно престојуваат, може да бидат многу сложнети, а од друга страна пак тие земји каде што би се задржувале, односно како целна територија би ја избрале мигрантите, тие земји би се нашле во ситуација многу сложена во врска со безбедносното обезбедување на мигранти. Господине Реджипи, од каде доаѓаат овие бегалци од сирската граница и дали се согласувате со Марковски дека ова, да го наречам, двоен удар, мигрантска криза милионска плюс коронавирус? Значи, вака, прво треба да знаеме дека 1 милион луѓе поминаа веќе 2015-2016 година. Со сите тие вируси кои што беа спомнувани во медиумите во тоа време. И гледам, Европа добро се држи, ние добро се држиме, немаме никакви заразени. Па така верувам ќе помине и ова, бидејќи најголемиот проблем на нас ни доаѓа преку мобилноста, односно нормалното патување кон ЕУ и назад, така и дојдоа ни луѓето со тој вирус во Македонија, отколку со бегалците. Бидејќи тие таму кај што се наоѓаат не се меша доволно за да биде тоа голем проблем. Сакате да кажете, нивното движење еве сега низ Турција е сосема контролирано или каде? Низ Македонија, да речеме, кога поминуваат ирегуларно, поминуваат вон тоа да имаат контакт со нашите граѓани, кога поминува регуларно, кога тоа беше отворена балканската рута, поминува само тие, возовите беа само за нив, такси. Да, но имаме илегални преминувања, еве во Штип беа откриени 70. Тие се возат сами, ги носи криумчар од Македонија, ги вози, ги превезува, тоа организиран криминал, треба и гранична полиција и така натаму, но не се во допир со нашите граѓани.
Тоа сакам да кажам. И дека тоа не е најголемиот удар. Проблемот е друг. 2016 година, 9 март, Турција и Европска Унија се обврза дека балканската тогашната големиот бранд Балкан, на балканската рута ќе биде затворен. Повеќе бегалци нема да се прима преку балканската рута во Европа, ќе се има процес на реадмисија, ќе има некои други правила, битно тие да останат таму, Европска Унија да инвестира пари да ги спречи во Турција. Да, 6 милиарди долари. Што направија? Знам, доби Ердогано, доби договор. Да, дело тоа беше предвидено, имаше многу пати кога не стигна парите на време, кога не може. Бидејќи треба да знаеме еден факт, де само 10% од тие 3,7 милиони бегалци во Турција се во камповите, околу 350 000. Иако се камповите добри во Турција се е во ред, 90% од нив се надвор. Тие што се надвор живеат во многу мизерни услови, освен некои што случајно ете не се снашли и слично. Во неколку пати сме биле, сме го посведочиле тоа. Овие бегалци од каде доаѓаат сега кои се на границата? Значи, овие што се на границата, дел се од Сирија, но дел се како бегалци, дел се од други земји, како што се од, од африканските земји или имаме доста од Афганистан. Тие биле во некои кампови? Тие не се во Турција, дури ни признаени како бегалци. Поминуваат и регуларно, како низ Македонија, и тоа се тие кои што најверојатно Турција сака да се ослободи малку од нив и да направи притисок на Европската Унија, за да се подсети на договорот кој што го има. Во изминативе, колку му дага, 4 години, тие ги плакале тие средства кои што биле наменети за одржување на овие 90% кои што се надвор. Сега, кога требало Европската Унија да додели нови средства, останало да лебди, не донеле никаква одлука, не биле префрлени средствата, а од друга страна го имаме политичкиот, односно воениот момент, освен хуманитарниот, тоа е момент, ескалацијата во Идлиб и можните 1,7 милиони да влезат во Турција. Ако влезат тие во Турција, нормално дека турската страна гледа дека не сме само ние тие кои што треба да бидат дзидот кој што ќе ги спречува Европа. До сега, според договорот, го правевме тоа, а сега понатаму или ќе ги обезбедат средствата и заедно ќе направиме нешто, бидејќи не е само чување на бегалци во една земја. Туку е да ги вратиме тие, да обезбедиме мир на таа територија и да ги вратиме луѓето назад. Тоа многу далечно тоа се чини во тоа момент. Треба да биде нешто што Европската Унија треба да го има како... Милиони 700 може да трнат тогаш кои ќе ги... Они се веќе, значи, треба да знаеме дека многу бегалски кампови се на самата граница во Турција. Проблемот е што Турција, значи, сите овие европски земји кои што имаат, кои што сметаат дека треба да се направат огради, дека треба да се пушти полиција, да се расправа со бегалците и слично, всушност треба да го направат тоа на турска територија, каде што не ли влегуваат исти во овие во Турција. Но тоа никој нема да го направи. Турција нема да дозволи такво нешто. Значи, прашање е каков пристап треба да има. Хуманитарен или безбедностен или воен во некоја рамка, ама за тоа ќе зборуваат или експерти. Пред да продолжиме што се случува кај нас, да видиме изјавата на портпаролот на грчката влада Стелиос Пејцас, дадена по состанокот на Советот за национална безбедност на Грција, во која ги набројува мерките кои ги презема Грција. Луѓето собрани на границата се манипулираат како пиони во турската игра за вршење дипломатски притисок. Грција јасно ќе го примени своето суверено право и уставна обврска да го заштити својот територијален интегритет. Заради овие причини, Националниот совет за безбедност на својот состанок го одлучи следното. Прво, да се подигне на највисоко ниво степенот на безбедносни мерки на источната, копнената и морската граница на нашата држава преку полициско обезбедување и вооружените сили, за да се спречи незаконското влегување во државата. Второ, привремено да се суспендира во период од еден месец од носењето на оваа одлука правото на азил за оние кои незаконски влегуваат во државата. Трето, итно да се вратат во земјата на потекло, кога тоа е можно, сите оние кои незаконски без регистрирање влегуваат во државата. Четврто, да се поднесе барање до Фронтекс за распоредување на тим задолжен за чување на дворешните граници на државата, кои се исто така граници на Европа.
Европската унија. Пето, итно да се извести за оваа одлука Советот на министри за надворешни работи на Европската унија и да се иницира процедурата поврзана со членот 78, параграф 3 на повелбата на Европската унија, за да се усвојат привремени мерки во корист на Грција, како одговор за вонредната ситуација предизвикана од невообичениот прилив на државјани на трети земји во контекст на солидарноста меѓу земите членки на Европската унија. Ова се мерките кои ги презема Грција. Павловски, вие веќе ги знаете, значи Грција еден месец суспендира барање за азил на границата. Има војска, има и од турската страна и армија и полиција. Ние го зголемивме бројот на полицајци и армија на границата. Ала, прво морам да спомнам дека мигрантската криза кај нас не е завршена што 2015 година. Значи интензитетот на лица кои што се обидуваат да преминат границата и ја минуваат границата илегално е зголемен, односно се менуваат година во година. Но мигрантската криза, прогласената криза на состојба на северната и јужна граница е константна. Значи собранието неколку пати веќе ја пролонгира ова кризна состојба и ние покрај полицијата на северната и јужната граница имаме припадници и на македонската армија. Сите активности ги води координативното тело. Да, тие веќе има состанок денес и ја слушаме изјавата на техничкиот премиер, кој не е многу загрижен, осврнувајќи се дека дека би се решило исто како и пред 5 години. Се прават стратешки проценки, се прават и планови што би се случило, значи од она нели од најмалото, најлесното можно сценарио до некои потешки форми. Кој е најцрното можно сите сценарио? Овие мерки, да, сите овие мерки кои што би се преземале координирано со другите земји. Значи не може ниту една земја од Балканската рута, долж Балканската рута од Грција, Македонија, Србија, Хрватска, Унгарија, зависи каде, ниту една држава да преземе мерки сама и да рече да ние ќе настапиме на овој и на овој начин. Полициското работење со мигранти е специфично. Значи немате спротив вас фронт од криминалци или терористи или некој кој што напаѓаат полицијата. Имате мешан состав на луѓе, меѓу кои што има и луѓе од ранливи категории, има економски мигранти, има луѓе кои што прават инциденти внатре меѓу мигрантите. Во 2015 година имавме многу такви случаи кои што беа на терен доле, се сеќаваат многу добро, каде што лицата од редени земји во кои што немаше воен конфликт, едноставно користат моментот и они да преминат, да патуваат по рутата и да отпатуваат во земјите од Западна Европа. Заради тоа овие специфики ова работа е специфична и најмалку ни е потребна сега паника што ќе се преземат мерки на некој начин ќе биде се до тоа направено. Па дали ќе биде отворена северната граница, дали ќе бидат пренесени мигранти до таму со возови автобуси како 2016 година, сето тоа останува од доменот на планирање на наши идни мерки активности кои што нормално со јавноста оваа фаза не би можела да бидат споделени. Ќе зависи од развојот на состојбите секако. Ние веќе, како што знаете, состојбата сега на терен доле ни е со зајакнато полициско присуство. Имаме доле околу 140 припадници на странските полиции, кои што работат заедно со нашите. Значи тоа се припадници на 8 држави, Словачка, Чешка, Полска, Унгарија, Србија, Хрватска, Словенија. Работиме заедно и тоа е еден проект кој што веќе трае 3 години. И одличен проект затоа што полицајците, граничните полицајци од овие земји соработуваат и пред се разменуваат искуства, го подобруваат начинот на работа и настапуваат синхронизирано и веќе ние ги учиме оние европски начини кои што оние. Да. Сепак влегуваат мигранти изминативе години. Дали има сега некој зголемен интензитет? Има зголемен интензитет. Значи имаме намалување на интензитетот од 2017 година. Во 2018 имаме зголемување 25% за разлика од 2017. 2019 имаме 45% зголемување на не на елегални мигранти. Многу е битна терминологијата. Спречени лица кои што се обидели да влезат преку државната граница. Значи таа бројка изнесува 21.000 на јужната граница. Што се случува со овие луѓе? Тоа се обиди, уште еднаш ќе повторам, значи терминологијата. Тоа се обиди за илегално преминување, регистрирани обиди. Во овие обиди имате лица кои што се обиделе еднаш, двапати, петпати да преминат границата. Од наша страна тие ќе бидат приведени, односно ќе бидат откриени, ќе бидат регистрирани во базата на податоци и се сместуваат во прифатен центар. Тоа е центар од отворен карактер, знаат колегите кои што биле таму, тоа е центар од отворен карактер и мигрантите голем дел од нив повторно се враќаат назад или се обидуваат да поминат, повторно се одвраќаат.
Слична состојбата во сите земји од регионот. Немаме некој поинаков начин на работа ние за разлика од нашите колеги од Србија, Хрватска, Босна или другите земји. Во меѓувреме се отвори уште една рута која што малку се подзаборава деновиве, значи цел бранд доколку биде. Еве, да речеме целото сценарио се случи, тогаш би одела рутата и према Албанија, значи тој и таа рута би имала притисок од Албанија према Црна Гора. Така да многу црни сценарија не е добро да се прават, како што не е добро и да се носат мерки, да се шири паника и да не знам да се барат полицијата да презема мерки под притисок на јавноста. Значи како што спомнав, тоа се луѓе кои што имаат од различни причини, најголем дел се бегалци од кои што ги напуштале своите домови и пристапот кон нив треба да биде различен, не оној класичен полициски пристап. Поради тоа е сета треба да биде нас индивидуален, бидејќи секој дали е различен, Јасмин, да. Треба да не тоа се служувам, значи треба да е индивидуален. Што значи тоа? Со секој посебно се разговара кога ќе, да речеме, ќе бидат пресретнати од страна на граничната полиција и доведени во центарот Винојук. Се разговара секој посебно за време на регистрацијата, се прави профилирање така натаму и се гледа кој што сака, зошто сака, како поминал, кој пат може да помине, дали сака да остане, не сака да остане, ќе бара азил, не бара азил, ако бара азил ќе остане во Винојук додека не оди процедурата понатаму, честопати самите сакаат да поминат понатаму, не сакаат да се задржат, односно се враќаат назад во Грција. Оно што е битно за јавноста е да им биде јасно дека моментално нема никаков притисок на нашата граница. Овие луѓе и овие сцени кои што ги гледавме се случуваат помеѓу Турција и Грција и ништо од тоа се уште не е пристигнато на нашата граница. И исто така битен момент е дека Грција сама во себе пред да се случи ова, пред неколку дена, се уште си има голема бројка на бегалци кои што и мигранти кои што поминуваат. Да, во ужасни услови, да, во камповите на Лизбос, да, уште два острови, дури има судири десетици со населението. Значи, дури некаде, видов дека може би намерно не се решава за да се исплашат мигрантите, ама тоа е кои имаат намера да дојдат во Грција, ама тоа е само една претпоставка. Се има точка на преливање и не може да се издржи ни тоа. Едноставно во еден момент тој голем бран може да ги преплави островите и тие луѓе мора да ги напуштат или ќе се има проблем со жителите кои што живеат таму. Исто така и има своја граница доколку можете да ги спречите луѓето да не поминат на ваша територија, да речеме горе кај реката Еврос, правам зборувам, како што ние во 2016 година кога се затвори Балканската рута имавме друга страна на границата до 15.000 бегалци во кампот Војдомени и ги задржавме да не поминат иако имаше инциденти и слично на наша територија, бидејќи тоа беше веќе договорен работа. Но што ако се накачи тој број и во секоја една земја постои неколку праг на можност да се задржат и на можност после тоа да поминат. Неколку само аспекти во прилог на ова што беше кажано. Научените лекции од 2015 и 2016 година се дека секој случај по можност е добро да биде индивидуализиран, како таков да биде евидентиран. Да, но кога ќе ви дојдат и да се преземат механизми. Наеднаш ако дојдат, токму тоа, меѓутоа, со оглед на тоа дека станува збор за повеќе држави, во она рана фаза државите треба да бидат подготвени и за првиот удар што се вели, мигрантски удар, државите треба да бидат подготвени да го амортизираат тој прв чекор. И во изминатите години Европската Унија финансираше изводредно голем број проекти со кои што се идентификуваа слабостите од 2015 година и се настојуваше по пат на истражувања, на научени лекции, на нови мерки кои што треба ги практикуваат државите, да го подигнат тоа ниво на постапување на рамниште со кое што ќе може да се избегнат, ако може да се каже, првите проблеми кои што се јуваат со мигрантите. Но овој мок на Брисел овие два дена беше протолкуван дека Европската Унија повторно е бавна, не реагира и може би потврли во овој план со Европската Унија, бидејќи имаше и свој обврски да прифати. Европската Унија постојано потврла во однос на миграцијата. И тоа се должи на осетливоста на ова прашање, бидејќи едноставно не може да дојдете до заеднички деноминатор помеѓу европските држави. Она што го имавме во 2015 и 2016 година,
тие разлики обстојуваат и денес, и тие се присутни. И прашањето на миграција е едно од најконтровертните прашања и во Европската Унија, и било каде, во било која држава, земете и Америка во однос на ова прашање. Но, Европската Унија се обидува да инвестира, и за разлика од 2015 година, денес, Македонија е интегрирана во системот кој што би бил засегнат од миграцијската криза. И за разлика од оние зошто, зошто може би да дојдеме во ситуација да бидеме принудени да се да задржиме бегалци како на граница? Не, не, или... мислам во оној другиот безбедносен механизам кој што во одредено ниво ги има подобрено и аспектите на постапување со бегалците како човечки суштества, но денес кога се говори за балканската рута, токму присуството на 160 до 190 странски полициски службеници во континуитет што се случува од 2016 година до денес и ќе продолжи понатаму, говори дека балканската рута е интересна и особено географската положба на Македонија како земја која што е позади надворешната граница на Европската унија, тоа е Грција и Бугарија во еден дел. Не случајно се посветува внимание на овие механизми токму на јужната граница помеѓу нашата земја и Грција. И во таа смисла, присуството на странски полициски службеници, многу поблиското присуство и поголеми надлежности кои што ги има Frontex и во однос на Република Македонија, говорат дека Македонија не е оставена сама за себе во однос на ова прашање. Токму во функција на тоа, споменавте Frontex, Павловски, Frontex треба да дојде во Македонија. Па Frontex е Европска агенција за граници на Европската унија, која што се грижи за надворешната граница на Европската унија. Ние сме им партнери на Frontex и со нив соработуваме во повеќе проекти и во размена на податоци. Значи ние сме дел од една платформа многу убава, да речеме, што акредитираше Frontex. Треба ли тие да бидат исто така присутни? Ова со граничната се планира Frontex потпиша договор со Албанија и ние сме некаде на тој пат, близу е до потпишување на тој договор, во кој што ќе се возможи Frontex да ангажира свои полицајци на македонско-грчката граница. Тоа е било во некој идно времено, да бидеме реални, дека тие полицајци би можеле да направат нешто посебно, не, во вакви услови на збориме доколку има поекстремни. Frontex е присутен и денес тука. Тој е присутен, но да, со активности. Го слушнавме портпаролот на грчката влада, кој побара Рибит. Тим тоа се Рибит интервентни тимови се тие, да, реакции, да, веројатно. На Frontex оставен од полициски служебници од европските земји, исклучува од европските земји. Дали ние може да побараме такви тимови? Во оваа фаза сега не можеме да побараме. Ние сега имаме ангажирано доволно, не само полицајци од гранична полиција и од другите единици кои што е потребно да бидат ангажирани на терен. Мислам дека би имале доволно полициски службеници, но пак ќе речам, употребата, односно употребата на полициските сили е специфична во ситуација кога спроти вас имате мигранти. Во 2016 година кога рутата беше затворена, тоа беше после 8 март месец, во април некад имавме ние голем инцидент од страна на лица, каде што немаше буквално луѓе од ранливите категории, буквално 90% од нив беа, ние викаме економски мигранти, тоа се луѓе од другите земји од кои што немало да речеме. Да, но тие сцени за жал го обиколија светот, тие го обиколија светот, едноставно полициските службеници беа нападнати, не се работи за лош имиџ, апсолутно постапено е професионално полициски, тоа го објаснува во тоа време дури и по странските канали, тоа е начин како се одбива еден напад врз полициски службеници. Беа повредени четворица полицајци, беа уништени 7 возила, обидот беше насилно да се влезе преку границата. Значи, границата не ја сопре во тој период, не ја затвори Македонија, само Македонија затворија, беше затворена до целата Балканска рута со посредство на Австрија. Сите земји... Добро, изминатиот викенд видовме дека и турските и грчките полицајци користеа солзавец. Тоа се средства согласно законот, кој што може да ги употребуваат полициските сили, но пак ја речам, беа употреби против лица кои што насилно се обидува да влезат и беа строго дефинирани кои лица беа тие кои што го направија тоа. И во тој момент, како и мене ме плаши, гледам дека и портпаролот на грчка полиција тоа кажа, веројатно има голем дел на спекулации и на не знам активности, читав денеска на некои невладени грчки организации кои што користат моментот дали за промоции, дали за некои други активности кои што можат само да дадат негативен ефект и да шират паника кај населението.
Ценам дека не ја потреба од паника, исто не би се сложил дека сме, не знам, под треба да се биде внимателен, секако, но не би се сложил дека би имало некој страф од идни болести кои што би се проширели. Во 2015 година... Да, оно што година, го спомена да, во 2015, Марковски, дека тука може би... Така, во 2015 година имавме близок контакт со мигрантите и тие беа од различни поднеби, од различни земји, кои што, веројатно, има во себе болести кои што ние не бевме ни вакцини, тупа ги познава. Но, ете, целата криза заврши како што заврши на добар начин. Таа состојба тогаш, со оваа сега не може да се спореди од како многу аспекти. Како гранична полиција, веројатно имате податоци колку патници влегува, дали на сите гранични премини од државите кај што има, како Италија и... Збориме за другите, за коронавирусот. За коронавирусот, да, имаме. Дали добро. Таа е зајакната контрола на некој начин? Зајакната е на граничните премини, секако контролата, се малку надвор темата, сме, но добро, баш го разбрав. Не, беше споменато дека има опасност и Марковски го поврза. Да, на граничните премини имаме и ние зајакната контроли, дадени се упатства на граничните полицајци при кога ќе најдат при луѓе кои што доаѓаат од ризичните земји, се разговара со нив, се прави интервју, на гаредромите се мери температура, она има термички камери како се вика. Сите користат полицајци имаат наредба да користат заштитни ракавици и средства комплетно во приземање на документи и така натаму. Тоа се мерките што можеме да ги преземеме. Сепак имаме ние 5 надворешни граници. Во Европска унија државите немаат надворешни граници, така да тоа е тоа. Пак има, може пак би имаме и во предно, можност за некој си мал филтер, да. Контрола. Да. Меѓутоа, денес во рамки на неколку проекти кои што предвидуваа средби во Брисел во текот на наредниве недели, Европската комисија веќе искочи со своји препораки да се откажат тие планирани средби токму заради опасности од вирусот. Да, така, добро, што, но вирусот не ни е сепак тема, токму тоа. Но кога се говори за граничната контрола, е многу важно да се воспостават стандарди и по протокол тие да се спроведуваат, бидејќи полицискиот службеник е изложен свесно или несвесно на можни ризици и добро е кога превентивно таа свесност е присутна и секако е инвестирано во материјални средства и во тренинг да се знае секој кој што потенцијално може да биде изложен на ризик, да превентивно да биде заштитен, колку е тоа можно. Да. На тоа се работеше и во камповите, значи во Табановци, во Гевгелија, посебно во Гевгелија, значи со хуманитарните работници, социјалните работници и со граничната полиција, со цел да се превенира било какво ширење при допир со било кој лица, бидејќи ние не може да знаеме доколку и ако не, се уште нема такви работи. Да. Марковски, можно ли е да дојде наплив и да биде пробиен оној кордон сега што е на турско-грчката граница и што би се случувало потоа? Мислам дека не треба да се очекува стихиност во една нова појавност на една нова бегалска криза која би се случила. Зошто мислите дека е контролирана прилично? И сепак решението на таа нова бегалска криза, како и она што беше 2015 година, не се наоѓа нити во рамките на било која земја од Европската унија, нити посебно во било која друга земја, да кажеме Република Македонија, Грција или што ја знам, Бугарија, Турција. Решението на оваа бегалска криза се наоѓа во Сирија. И таму треба да се преземаат соодветни мерки и активности, како што веќе се најавуваат, еве, средба во четвртот ќе има меѓу Путин и Ердоган, бидејќи тие се основните играчи за состојбите, актуелните состојби во Сирија. Да, но последниот инцидент е практично судир меѓу, на некој начин, намерен или ненамерен во една област. Последниот настан е она што го спомнав, дека Турција си има сериозни проблеми и таа сака да се реши од напливот на бегалците и притисокот на бегалците на нејзина територија, да создаде таа безбедносна зона каде што тие ќе се враќаат. Од друга страна, силите на режимот на Асад веќе се чувствуваат доста сериозни во остварувањето на целите на ослободување на територија од побунетиците или од странските структури кои се наоѓаат на територијата на Сирија, и тоа е резултат на ова што се случи. Но тоа нема да иде во недоглед. Значи, и меѓународната заедница, и Европската унија, и структурите на НАТО веќе се силно
вклучени во разрешувањето на овој проблем и она што се случи со ова прилика да кажеме пропуштени овие денови преку викендот околу 80.000 мигранти кои се на границата со Грција, јас мислам дека тоа и ќе биде тука и ќе остане на тоа ниво. Зошто мислите така? Затоа што веќе се преземаат соодветни мерки, затоа што веќе до денеска не видовме. Значи имаме закажано состаноци меѓу Путин и Ердоган. Во четвртак, да. Како главни играчи за се тоа. Имаме изјави на Столтенберг по советот на состанокот на амбасадорите на НАТО. До, но таа не беше охрабрувачка порака за Турција, дека не може да... Зошто се сврте Ердоган кон, пазете, та кон беше, НАТО? Таа беше охрабрувачка порака до Турција во смисла на тоа што се солидаризираат, но имаше одредени земји од членките на НАТО кои има резерва код она што го преземаше Турција и рекоа дека многу не треба да се меша во внатрешните работи на Сирија, односно да ги препушти работите сирискиот режим да ги разреши. Мислам дека тука ќе се включе и меѓународната заедница и тоа многу сериозно, затоа што во овој момент појавата на нова бегалска криза или нова бегалска европска криза ќе предизвика сијасет проблеми за сите земји во Европската Унија и за сите земји на тлото на Европскиот полуостров, затоа што она што, како да кажеме, план А беше остварен во текот на 2016 година, на 4. април, кога се потпиша меѓу Европската Унија и Турција, Европската Унија да ѝ даде 6 милиарди долари, Турција да ги задржи трајно и да ги врати од просторот на Република Грција на територијата на Турција бегалците од Сирија. Сега веќе во овој момент немаме план Б или нов план на Европската Унија која би настапила во овие ново изменети околности. Особено затоа што... Да, тоа е страшно. Дури и у 2016-та нема баш многу план Б. Особено затоа што одредени земји и тогаш не го прифатија овој план на Европската Унија, посебно да кажеме земјите од Вишеградската група, па Унгарија се спротивстави со поставување на жичани граници околу својата територија и така натаму и така натаму, но да не заборавиме дека свеста на меѓународниот фактор нема да дозволи стихина појава на нова бегалска криза која апсолутно никому не може да донесе ништо позитивно. И од тој аспект решението на вистина ќе мора да се бара на територијата на Сирија, каде што мора да се прекинат овие борбени дејства и мора да се изнајде решение како Сирија понатаму да продолжи. Тоа е сценарио што го посакуваме. Да, дали никаде прочита... така? Мора да биде други... тако, затоа што други план не може да постои. Моментално, најголемиот број на бегалци се на копнената граница. А знаеме дека 2015 и 2016 поминува преку островите. Целта не е да преминат многу луѓе, туку да се направи притисок на територија на Европска Унија, на територија на друга НАТО држава, дека дајте споделете одговорност. Ние сме воедно во некој работи. Имале договори, спочитувајте. Да, тоа е, значи, дека е тоа, тоа е едниот аспект кој што е многу логичен. Турција веројатно сака да се факторизира во однос на Европската Унија и во однос на договорот, како тој се почитува, и евентуално да се испазари за подобри услови во некој нов пакет. Меѓутоа, исто така, сложеността е поголема од причина што Турција е и воено активна во регионот, каде што веројатно позади тие војни активности постојат и други интереси на Турција, и прашање е до каде ќе се оди во длабочината на тој проблем да ескалира. За прв пат сме сведоци после повеќе години на спротивставени интереси кои што јавно се манифестираат помеѓу она што го прави Турција и улогата на Русија во Сирија. Од друга страна, бегалскиот бран е насочен кон Балканската рута и кон Европа. Сведоци сме дека во тој регион постојат и други богати земји кои што едноставно не се предмет на интерес на бегалците. Тука пред се мислам на Саудиска Арабија, на земјите од заливот, оние кои што имаат и големи ресурси, Бахрейн, Кувајт и така натаму.
И една од причините зошто бегалците не одат таму е и едноставно непрепознавањето на документите на Обединените нации, неподпишување, односно нератификувани документи кои што се однесуваат за бегалците. И каде што ако едноставно бегалците се непожелни или ќе се соочат со многу порадикални мерки во однос на ако тие се упатат во тој правец. Да, нема да имаат никаква заштита. Така е, европските држави им го нудат. Меѓутоа, земји не се подписнички на конвенциите. Сложеността на проблемот, ние не знаеме што е во моментот во главата на Ердоган и на кој се чекори тој е подготвен да дејства. Бидејќи воениот судир е класичен момент кој што ви создава милионски бројки на бегалци. Е сега, друга е работата што покрај бегалците од Сирија, кои што подлежат на меѓународна заштита, и на која што сите држави, од Турција кон Европа, се должни и ја практикуваат, меѓу таа несреќа на бегалците ја користат и многу мигранти од Африка, од источните земји, од Афганистан, кои што се обидуваат да ги користат бенефитите. Број се од Сирија, сепак. Така што од таа причина проблемот е прилично сложен и во оваа фаза се согласувам дека не треба да се подига нивото на нервоза и во оваа земја, и во Македонија, и во останатите земји. Иако денес многу енергично ги слушнавме изјавите на сите премиери од регионот, вклучително до Австрија, кои што се категорични дека во услови на нов миграцијски бран, војската и полицијата ќе преземаат енергични мерки да го спречуваат тоа нерегуларно минување на границата. Секако дека тоа подразбира да се прави спецификација, ако се мигранти, тоа се мерки кои што се легитимни на секоја држава да се грижи за безбедност, кои што нерегуларно ја преминуваат границата. Меѓутоа, ако се бегалци, тогаш тие подлежат на меѓународна заштита. Што го прави проблемот? Што ќе значи тоа дека ќе никнат нови прифатни кампови? Имаше такви, меѓутоа охрабрува ова што Грција прилично успешно се справува во овој момент. Прашање се кога? Да, е сега, до кога? Ако нема ескалација на настанот, веројатно тоа ќе биде и кулминацијата. Меѓутоа, ако продолжи проблемот да ескалира, тоа е веќе ситуација во која што треба многу помобилно да се размислува и е многу добро што Европа, барем во овој дел, размислува заеднички, ги има интересите кои што се заеднички деноминатор на сите земји и одговорот веројатно ќе биде повоедначен. Меѓутоа немавме воеднаќен одговор од сите членки на Европска унија, напротив. Неспорно. Тоа е оно и стран, ги споминавте и јасмин земјите кои одбиваат и тие и натаму ќе одбиваат. Во овој момент, кога говориме за Балканската рута, која што во моментот е на некој начин активна до Грција, ситуацијата е се уште под контрола и би било добро така да остане. Иако не се согласувам дека притисокот е само на копнениот дел на турско-грчката граница. Во изминативе години, неколку острови, Лезбос и останатите, континуирано се едноставно дестинација на мигрантите. Не за предходно, да, за тоа што се преполни, имел преку 20-30 луѓе на нив. И тоа е начинот кај што поминуваат. Него зборам за овие неколку дена, овие снимки кои што ги гледавме и полисудири од со полицијата, не може да биде на островите туку е таму. И тоа е битна таа медиумска слика да се фати дека се случува, дека се прави притисок и така натаму. Бидејќи до сега, многу малку беше експониран и експлоатиран тој дел во смисла да се поминува преку реката Еврос, преку копнената граница меѓу Турција и Грција. До сега не се користела таа рута, да, бидејќи видовме како ја поминуваат реката. Бидејќи двете држави, поради природата на нивните односи, многу опасно да се биде помеѓу едните и другите војници, односно полицајци. И многу помал броеве знаат и од МВР кога прашуваме од каде поминале, која е рутата и што. Поголемиот дел е по-поризвичниот, да речеме, момент е преку морето и на островите. Тој е новиот момент. Да. Не сакам да спомнам, ова е состојбата овие години, значи како што се зголемува и регуларната миграција кај нас, да речеме, слично се зголемува и во Србија, и во Босна, и во Хрватска, и во Грција. Значи тие бројки 2019 година полека растеа се. Но не во Бугарија. Бугарија, па како Унгарија, веројатно има некои други политики. Тоа бар можеме да го прочитаме сега, ајде да не влегуваме во таа сфера, не е мој домен на работа, али сакам да кажам дека она што го знаеме од потоците од Frontex,
Ирегуларната миграција се зголемува секаде во регионот, според тоа расте бројката во Грција. И во Грција. Сега, кои се тие мигранти, од каде доаѓаат тие, нели, добиени биле претходно пари од Европска унија, така натаму, за да ги задржат тие таму, сепак ние бележиме сега година 20 до 40% зголемување во 2019 година. 45% е бројот на лица кои што се фатени при обида да преминат границава. Тоа и бројки декларираат и други држави од регионот. Овде еден друг момент, мислам дека полека почнува да се јавува во прв план, а тоа се големите бројки на мигранти кои што се предмет на криумчарење на криумчарските групи. Вчера слушнавте за 78 да. Мигранти во едно товарно возило, пред тоа за некоја таква бројка. Тоа се веќе бројки кои што одстапуваат од тоа што го имавме во предходните години и кое што само по себе е индикатор дека сериозноста на овие криминални групи станува по-сурова, по-значајна, по-експлоататорска во однос на бројот на мигранти што ги превезуваат и секако интересот кој што го наплатуваат од нив. И ово се индикатори кои што предпоставувам дека ќе предизвикаат внимание и во обвинителството, и при изрекување на санкции, бидејќи казната политика мора да ги следи овие чекори и да биде поенергична. Да, на тема само сакав неколку збора. Точно е, расте и бројот на криумчарени мигранти. Тоа се групи криминални и веќе со тоа се бави одел за организиран криминал кај нас во соработка со гранична полиција. Овие вошти мигрантите групата беа криумчарени преку група мигранти, од Македонија. Да, имаме многу такви случаи. Имаме 4 големи групи 2019 такви откриено. Не се малку, иако личи 4, значи има голем број на мигранти се откриени криумчарени мигранти збори. Значи класичен криминал е тоа и работи оделот за организиран криминал. Формирана е нова пред 2 години веќе нова единица task force се вика таа, водена од представник од едното обвинителство. Значи зајакнати се и овие што се казната политика е зајакната колку што знам. Може би треба поголема ефикасност по брза постапка да се реализираат сите овие случаи, затоа што во суштина тоа се криминални групи кои што им надото работеле друг вид на криминал. Криумчари, или не знам, предходно дрога, па работеле со криумчарење возила и така натаму. Фактички, криумчарите на мигранти се екипира. Стана тој криминал меѓународен. Од Грција, Македонија, Србија, значи наплаќа по некои 500 евра за криумчарено лице. До таму одеа во тој дел и тоа се активности, како што реков, редовни полициски, што се работат на терен. Дури се подигна нивото на тој вид криминал, односно на тој вид полициска работа, за разлика од борбата против обичните легални миграци. Но колко е тоа еден ланец кој е поврзан, не може само во Македонија да не е само во Македонија. Не е само во Македонија. Тоа е организиран во целиот регион. Значи, исто, трендовите се слични во Србија, во Хрватска и во Словенија. Не е само кај нас, ние се гледаме нашиот регион, но во соработка со колегите, ние ги споредуваме бројките и доаѓаме до информација, односно до сознание, дека фактички во регионот криумчарењето постои и се работи. Тука ќе направиме една пауза за реклами и се вратиме на дебатата. Гледате Топ Тима, дали ни се заканува нова мигрантска криза? Павловски, споменавте соработка, дали во моментот сте некако организирани со соседните држави, преце со Грција? Да, соработката е... Но и дали имаме контакти така, со Турција? Далеку поинаква е соработката сега за разлика од 2015 и 2016. И во 2016 почна да се воспостават првите посериозни контакти со Грција на сите да, ниво. Да, мигрантите практично ги споја. Да, не споја точно. На оперативно ниво најпрво почнавме, па некако почна да се пренесе и таа комуникација на повисоко ниво и на ниво дури на директори се средна во тоа време. Имаме ние планирани други активности со Грција, нели се од кога се среди одредено, од кога се смени одредени ситуации. Значи имаме до нив поднесена иницијатива за отварање контакт центар со Грција. И заеднички патроли. Тоа е нешто што го имаме со другите соседни земји, ни фали со Грција, ќе го имаме и со нив тоа. Со Србија соработката и тогаш беше добра, повеќе од добра. Исто и Албанија и другите соседи, апсолутно немало никогаш никаков проблем во координацијата. Имаме воспоставени дневни информации, значи дневно информирање имаме на број на мигранти кои што се влезени во соседната земја, кај нас и во наредната земја која што е долш рутата. Така што цениме дека сме отидени во тој дел барем имаме солидно ниво на комуникација и координација. И на ниво на шефови на гранични полиции исто така постои соодветна комуникација и не прашањето беше дали е сега засилена во овие
овие овој викенд овие. Секако, да, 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 да. Значи има дневно, барем дневно слушање на еве збора на кај мене во гранична полиција, имаме дневни комуникации со сите од соседниве земји, секако. И уште нешто, вие работевте во комуникации, пиар го знаете, се обвинуваат и Грција и Турција за дезинформации, една војна со лажни вести, дезинформации, наведување и дека се плашат повеќе од тоа. Случајот со детето утрово беше прикажан дека детето загинало заради грчката полиција и напад. Па лажни вести, дезинформација, веќе ние внатрешно ќе го пренесам тоа, кај во 2016 имавме таква ситуација. Веројатно ќе се сети и јасмину, во тоа време имаше одредени ситуации каде што дури сеќавам и спомнам медиумски агенции кои што беа на некој начин слободни стрелци, се обидуваат да извадат некои снимки кои што може да ги продаваат, нели, по агенциите и така натаму, па глумеа сечење на оградата, па насилни легувања на македонска територија што тоа време. Значи почнуваат медиумските спекулации на тој начин. Тројца мигранти, да речеме, се фатиле за оградата, па направена некоја снимка крупна која што треба да значи дека е нападната границата. Оно што нас не е потребно сега во моментот зборам како полиција, сепак работам гранична полиција, не е потребно да полицијата професионално да биде остана да се работи својата работа. Значи не е потребен притисок од јавноста, ширење паника, не е потребно, не знам, преку полицијата, политичките партии се во предизборието се препукува и не знам да ги, како што имаше да нови на социјалните мрежи, на одредени портали, пред се порталите предначат во тој тип информации, полицијата на овој човек, на оној министер, на оној дополнителен министер, ова е полиција на граѓаните на оваа држава кој што ја платиа да работи својата работа. И тие тоа го работат професионално. Истите полициски сили што биле на граница 2015 година, биле на граници 2016, 2017 и така натаму, така натаму. Да, значи, вие работат... сте во да, граничната во полиција бев, таму, во тој период. Случајно се погоди во 99-та во армијата, тоа што имав таква среќа да бидам кај седи генералот и на бегалската криза од Косово што беше. Значи, знаеме што е бегалска криза, менаджирање, што се бегалци, што се мигранти, прва безбедна земја и сите тие треба да најпрво терминологијата треба да совладаме, зборам од медиумски аспект и потоа да почнеме да пишуваме колумни стати или не знам да се обвинуваме меѓу себе за преземање или не преземање мерки, дека ќе дошле мигрантите, па ние ќе изградиме кампови и така натаму. И ова сакам да го кажам, колку што имам информации, освен двата прифатни центри на северот и југот на земјата, не се планира отварање на нови ниту прифатни центри, ниту кампови, така да потреба од паника нема. Но доколку влезат поголем број на бегалци, дали има сместувачки некакви капацитети дури и привремени? Привремени има на северната и на јужната граница, тоа се некои капацитети скромни, прифатните центри, тоа се скромни, ние други капацитети немаме и мислам дека нема потреба Македонија. Македонија е транзит држава. Главните причинители за миграцијските движења се на почетокот, она да се одредат пуш фактори, пул фактори кои што се, значи од жарището до крајната дестинација. Преска спомнавте што иако не е дел од полициската работа, ќе спомнам некои примери или дали изјава дека ќе бидат овој пат преземни ригорозни мерки на граница, веројатно сега примерите се тркаат кој попрво ќе каже да се преземат мерки на граница да не им се напри велком на мигрантите како во 2015 година кога се отвори балканската рута. Мислите дека се користат и во политички цели секако и се употребува и се злоупотребува. Не, тоа се пораки кои што секоја земја проценува и ги кажува и тоа се сигурно пораки кои што имаат некоја превентивна смисла да говорат за подготвеноста на државите и едноставно пораките се во насока дека било каков предизвик ќе биде изменаджиран. И тоа е добра порака во овој момент. Во однос на тезите кои што ги слушнавме, многу е важно да се има во вид дека Македонија не е способна и не е подготвена да биде дестинација. Така што било какво решение поврзано со миграцијските бранови, тоа идеално може да се менаджира на начин како што тоа беше во 2015 година и во евентуално идни да, такви чекори. Може ли Европската да унија да каже нека останат на Балкана? Ние спомнавме дека станува збор за интегрираност на Македонија во однос на останатите држави и ниту една земја не може да биде идентификувана да постапува поинаку. Така што транзитниот момент е
Да, единствено решение. А Јасмин па Марковски. Извинам, ве прекинав, интервенирав бидејќи не може за, зошто? Од причина кога во 2016-та, од 9 март се затвори Балканската рута, кај нас останаа заглавени 1500 бегалци, а веднаш за неколку месеци бројка да се намали. До крајот на годината таа бројка веќе од тие луѓе не останаа во државата. Остануваше неколку во што побараа азил во Скопје и те седа до пред една година бидејќи не можеа да остават тоа. Но тогаш Меркел, германската канцеларка, ги утвори вратите на Германија и откако ги затвори. Не, откако ги затвори, во секоја земја остана по една бројка на бегалци во тие во тоа време транзитни. Да, но секогаш ќе има Германија како земја. Видете, ние немаме капацитет. Како крајна дестинација, нели? Втора работа, бегалците не сакаат да останат тука, ни мигранти, ни никој, ни нашите не остануваат тука. И кој што спомна господинот од гранична полиција, постојат пул фактори, тоа што ги влече. Што ги влече во тие земји? Правдата, економијата, имат роднини и пријатели. Исто како и нашите млади кои што одат кој Германија или другите земји во Европа. Да, Марковски. Прво сакам да кажам дека Македонија не може сама да го реши проблемот со мигрантите, без оглед на тоа во колка број тие би влегле или би транзитирале или би сакале да останат во, на територијата на Република Македонија. И вториот аспект што сакам да го посочам е тоа дека во Европската Унија ние треба да гледаме сојузник во разрешувањето на проблемот. И на но стравувањата се во разногласието од политички причини во земјите на Европската Унија. Имаме земји што не го исполнија договорот со Ердоган. Дури... Во, како ќе ги натирате во Полска, во Чешка, во Унгарија да примат бегалци? Па така не можете ни Македонија да ја натирате да примат бегалци или мигранти над капацитетот за кој е она способна да може да ги транзитира низ територијата на Република Македонија, односно во онолку капацитет колку можат тие да обстанат тука. И јас пак сакам да посочам дека Европската Унија ни е сојузник и ние во неја така треба да гледаме како сојузник со кој заеднички можеме да го разрешиме евентуалниот проблем на некоја нова бегалска криза. И исто така, еве, јас да се согласам со тоа дека најголемиот број или максимално голем број на мигрантите овај немаат за цел останување во Република Македонија. Македонија од тоа аспект не треба. Меѓутоа до својата цел треба да стигнат, а ние сме им на патот. Никој не може да не натера во еден миг или во еден сат да примиме 100.000 мигранти од границата на Република Грција, туку ќе примиме онолку колку имаме капацитет или да ги транзитираме, или пак со капацитетите со кои располагаме да можат да останат на нашите територии. И уште кусо, последната вест е дека грчкиот премиер Мицотакси зборувал со американскиот председател Доналд Трамп, кој е му изразил солидарност и го признал правото на Грција да го спроведува владењето на правото на своите граници. Сигурно, апсолутно. Тоа е право на секоја суверена држава да... О, тоа, меѓутоа, се очигледно дека Грција е ставена во позиција да бара. Штета не може зид да му изгради како тој со Мексико, шо да. Значи, тоа ни вратја на почетокот. Секоја миграцијска криза од поголеми рамки се темели на два аспекти. Безбедносниот и човековите права. Кога настапува државата, таа доминантно го има во предвид безбедносниот аспект. Пред се. И другиот не смее да го запостави, меѓутоа во вакви радикални случаи единствен начин да се справи е безбедностниот аспект да биде приоритет. Америка имаше искуство. Пред неколку години знаевме за оној голем миграцијски бранд кој што одеше и едноставно го снема. Да, меѓутоа начинот на кој размислува американскиот председател го делат и други европски лидери, за жал, и крајната десница е силна во европските земји. Тоа е веројатно стравот на... Но и тешко е изводливо тоа на територија на европскиот континент. Посебно во делот каде што граничи со Азија, каде што не ли влегуваат бегалците и мигрантите кон Европа. И за крај, дали очекувате наредните денови да ескалира ситуацијата или сепак да се најде некакво решение, Горан? Ситуацијата кај нас
со мигрантската криза. Па добро, како што еве ние како што гледаме во моментот никаква рефлексија нема тоа што се случува во Грција кај нас, освен оние редовни што се наши активности со легална миграција и со кримчарењето. Дали очекуваме навистина на благодарност се каже, веројатно ќе имаме зголемување, зголемен притисок на легални мигранти, не верувам дека би се случило на што беше од 2015 година и мора да го именувам она што го спомна и професорот Марковски, значи Македонија не е илузорна да се мисли дека на територија на Македонија ќе се прават некакви бегалски кампови, дека ние ќе бидеме како што викаат некои или како што пишуваат портали депонија за мигранти. И како, нели, како терминологија не е добра, ниту пак такво нешто е можно да се направи. Ниту е некогаш побарано. Ниту е побарано, колку што знаеме ние од гранична полиција, да. А би знаеле доколку е поинако. Многу е важно да се следат состојбите. Правовремено да се реагира, да се остваруваат контакти на дневна основа со авторитетите од Европската комисија. Она што како порака би сакал да го кажам е дека нова прашање во изминатиот период се расправаше и преку невладиниот сектор, каде што многу конструктивно учествува Министерството за внатрешни работи и неколку други државни институции, и каде што се анализираа состојбите во рамки на нерегуларната миграција и на можни ризици. Така што во однос на ова прашање, нашата земја покажува доста добар континуитет од 2015, условно од вториот дел на 2015 година и наваму. И тоа е доказ дека без оглед на политичките опции во државата, ефикасни, ефективни мерки може да се преземат, и тоа го потврдува едноставно поставеноста и резултатите кои што ги постигнуваат државните институции и невладиниот сектор кој што изигра извонредно важна улога. Многу добро се покажа поставувањето на кризната состојба и како таа се менаџира во позитивна смисла, бидејќи учеството на армијата на условно кажано полициски активности секогаш е предизвик. Нашата земја е добар пример како може да се остварува добра интеграција помеѓу полицијата, армијата и другите сегменти кои што придонесуваат во безбедноста. Она што како порака произлезе од некои од тие работилници е дека во однос на миграцијата има простор да се подигне нивото на надлежните државни представници во заедничкото миграцијско тело, каде што ќе може да се носат поквалитетни и, би рекол, попрагматични одлуки во однос на некоја национална политика во однос на миграцијата. Така што тоа е едно од прашањата кои што останува, кај што може да се направи подобрување на институциите во нашата земја. Дали вие очекувате значи, ескалација на редни веднови или смирување? Ние сме присутни на терен, значи во двата транзитни центри. Наша цел е да следиме што се случува, да видиме во контакт со другите, со другите невладени организации и во Грција, но и во Турција, да видиме и таму што всушност се случува, бидејќи немам нели помалку информации, и како другите земји долж Балканската рута се подготвуваат за некакви можни сценарија. Во моментот поддршката во однос на одредени логистички и хуманитарни работи на организациите од Европска унија од Обединетите нации сведена на минимум, бидејќи на минимум беше и бројката на бегалци, но доколку се случи нешто понатаму, ќе имаме и таа поддршка, ќе имаме луѓето кои што веќе беа на терен претходно, ќе бидат на терен. Спомни професорот дека невладиниот сектор заедно со министерствата кои што се клучни, сме во контакт цело време, да ги развиваме сите тие капацитети и соодветно ќе се одговори, ја сметам. Марковски, за крај, дали ова може да биде пресврт во Сирија и конечно решение, бидејќи конфликтот доста долго трае, никој таму кој победува не се знае кој е поразен? Јас мислам дека кулминацијата е веќе постигната и дека одредени иницијативи кои се јавуваат и на глобален план, и на регионален, и на локален, ќе донесат одредени резултати. Посебно јас надежи давам на средбата меѓу Путин и Ердоган, затоа што како главни играчи тие веројатно ќе
бидат и најзасегнати, но и ќе донесат определени мерки. Што се однесува до територијата на нашата земја, мислам дека ние имаме добри искуства од бегалската криза во 2015-2016 година. Добро е што кризната состојба на јужната граница се уште е актуелна и што значи дека може да се ангажираат сите оние потребни структури кои се предвидени во рамките на, на кризниот менеджмент, така е, и на другите органи, не само на армијата и на полицијата. И мислам дека во овој момент на Македонија е потребно што повеќе да разменува информации, односно да добива информации за случувањата и на далечниот и на блискиот исток, но истовремено и на мерките кои Европската Унија сепак ќе ги презема во врска со овие своји активности за да не дојде до омасовување. Дали мислите дека има државниот врв кој имаме на техничка влада која повеќе се занимава со кога се работи за вакви сериозни работи, секогаш во прв план се става државниот интерес и јас апсолутно не се сомневам дека било кој член од владата или било кој било која друга структура на крајот на краевите, тука се стручните лица во органите и структурите на власта кои на вистина заради собствениот авторитет ќе вршат притисок врз оние кои донесуваат одлуки да се независно што сме пред избори. Не забораваме дека 2015-2016 исто така имавме на период на таква транзиција техничка влада која што раководеше со тогашната криза во тоа време, значи останува на професионалците на МВР, армијата и неводениот сектор и другите институции, нели имате се па и така натаму. Ви благодарам на сите за учеството во вечерашната топ тема. Ова е крајот. Останете на Телма, имајте убава.